Вниманието на градскиот пазар секогаш е насочено кон производите кои се нудат, но поинтересна приказна имаат оние кои истите им ги нудат на купувачите. Повеќето јаболкари кај нас потекнуваат од Ресен, а најголемиот дел од нив уште од млади години доаѓаат на штипскиот пазар и продаваат. Во пазарот во Штип имам веќе 20 години. Доаѓате навечер или доаѓате рано наутро? Од вечер идиме, растовараме и сабајлето се редиме и продаваме. Каде престојувате цела вечер? Цела вечер имаме овде пријателчина, што се знаеме години, значи кај нив престојуваме. Гости му правиме. Шетајќи од град во град, за штипјани како купувачи тие го велат следното. Значи, имаат многу добри штипјани, ама имаат некои, значи, жива катастрофа, се гњаважа, невидена. Јаболките на штипскиот пазар се продаваа по цена од 100 денари за 3 килограми, па побарувачката е голема, но заработката мала. Штипскиот пазар и денес изобилуваше со различни производи, а најбараните се продаваа по следниве цени. Кромит 40, компир 40 и цвекло 50 денари за килограм, марула 20, зелка 30 денари за парче, домат од 110 до 180 денари, банана 70, портокал 50, јаболка 25 и лимон 60 денари за килограм.